Услугата Бањско-климатска рекреација е дел од проектот Бањско-климатска рекреација на корисници на пензија, кој четврта година поред го реализира владата и Министерството во рамки на програмските активности за обезбедување социјална заштита и социјална сигурност на старите лица. Потребата од продолжување на проектот произлегува од интересот кој корисниците на пензија го искажале со користење на услугите во 2010-та, 2011-та и минатата година, а до сега Бањско-климатска рекреација користеле околу 30.000 пензионери. Потребата од продолжување на проектот произлегува од интересот кој што корисниците го прикажаа во текот на 2010-та, 2011-та и 2012-та година. За посетување услугата Бањско-климатска рекреација опфаќа 6 полни пансиони, ноќевање со 3 оброка дневно, бањска терапија, еден задолжителен здравствен преглед. Лицата корисници на пензија кои во 2010-та, 2011-та и минатата година користеле Бањско-климатска рекреација, не може да ја користат оваа услуга и годинава. За реализација на овој проект во буџетот за 2013 година се обезбедени средства и зависно од интересот кој што ќе биде покажан, постои можност од дополнително проширување на опфатот на пензионерите. Услугата Бањско-климатска рекреација, како и претходните години, пензионерите ќе користат возрастената установа, природно лекувалиште Негорски бањи, АДЕ Негорци, во Гевгелија, Друштвото за бањски туризам и телесна рехабилитација Дебарски бањи, ЦАПА, Друштвото за физикална медицина и специализирана медицинска рехабилитација Катлановска бања и здравствената установа АДЕ Цар Самуил, село Бањско.